braća, sočestvenicи, braća i sestri, pripadnici na drugi etnični zajednici u Republika Makedonija. Постојано се прашува, зошто на одреден број години нашава држава повторно и повторно треба да биде исправена пред предизвиците да изидите друга мера и за потреби на странски шеми и политики. Дали ние македонците да припаѓаме кон вообичајното мноштво на народи кои културолошко се издигнало до ниво да воспостави, да организира собствен дом, своја собствена држава, со своје име и презиме, како што според практиката се именуваат сите држави, а тоа е името да го стикува историското траење, пулсирање низ времето и живеотиот простор на народот, кој на својот грб и на своите плеќи по сите тези периоди го понеса времето, тогашното невреме. Господа Дегатори, тај сте години. Зошто не се спознавте први сами себе си во македонското негирање? Практично учествувате во собствено негирање. И што е уште полошо, го потврдувате собственото незнаење. А со тоа следува дека доказ дека вие немате ни елементарна култура која одлика до совремето живење на урбаниот човек. Господине Села! И со борбата на моите предци сум доказ дека постојам повеќе од 100 години. Ако мене такви генерации се вклопени и пред се генерацијски по различни форми градени во македонската клауза, преку која што денес е формирана македонската држава. Ги има илјадници македонци и други граѓани на Република Македонија. Ова не беше убаво, така? Тие со срце и душа си го сакаат својот дом Македонија. Господине Села, ако пред 100 години, ама и ако пред 500 години, на тогашните пописи не биле во пописите графи евидентирани македонци, со гаранција ви тврдам дека немало евидентирани ни албанци, а немало евидентирано ни многу други народи кои го имаат правото на идолското наследство од Османиската империја. А денес природно преку својот разум се формирали како што ние ги знаеме тоа. Тоа значи дека тие народи во тој период не постоеле сите тие си, имале своје живење из времето и својот обитијскиот простор. И така и вие македонците, ама и вие албанци. Господине Села, да ме подсакате дека вашите учители не ви кажале некој работи за Крушевската република. Ја создадоа многу мал број на луѓе, само во станици, околу 20 интелектуалци и околу 1200 оддани во станици. Само со собствени сили и со собствен ум, кои најдоброто демократски начин успеа да одговорат на предизвиците од тогашното време. И со одговорите да постават висока демократска одговор, да постават високи демократски стандарди, кои денес малу манипулаторката Европа во стандардно ни ги предава како демократија, само и само за нејзините потреби. За разлика од незе, илиденците тоа го направија сами, без помош од надвор, во срцето на толку голема
народ, толкова збрани позитивна енергия на едно место, како што чувствува очекувањето на срцето на заедничка Македонија, едно сум сигурна, едно сум длабоко убедена. Силата што ни ја испраќаат нашите предци до нас е стигната до висока цел. Деде, знаеме што сакаме. Знаеме каде одиме и затоа, господине Села, бидете сигурни. Дека нема да оставиме на коловозната лента, на која што вие сакате со приказни лекции по демократијата, борба против криминалот и реформи за ефтини пари, без билет да не вози. Целта ни е голема, борбата смислена. Миродобот продуктивен, а гледањето на иднината просветено. Ајде да го кажем на Хан нешто. Ајде. Господине Хан, сакам да ви порачам нешто. Имате направено предвид во вашата проценка како да постапите со ситуација која ни ја наметнавте. Ако во периодот сте ги имале како искуство предходните борби и ситуацијата на македонскиот народ, кога немавте своја држава, каде полесно се не ставате под својата контрола, и Македонија ја правевте ефтина, сечена монета за подкосувување, сега тоа не е така. Господине Хан, вие се соочивте со огромен досега невиден број на македонци и граѓани на Македонија, кои ви го потврдија на лице место при вашиот престој. Некни во Скопје, на лице место тоа ви го потврде на лице место при вашиот престој, некни во Скопје. Тие ви рекоа со громогласно, не за вашата платформа, кои ги реализирате преку платформите од Тирана, која ви служи како маша да си ги ваѓате извлечените жешки костени, кои ги ставивте да се печат на вековното македонско огниште, со тоа системски смислено, но во името на демократија, што ја наметнавте да ги ослободите позициите на газдата на овој дом. Господине Хан, сега наспроти вашите намери. Имате исправен народ со своја големина, развиена национална самосталност, кој веќе повеќе 70 години има своја држава и своја институција. И толку поради тоа на председателот Тирана е легитимна, праведна и стратешка во моментот ако заборавиме за демократија која извира од волјата на народот и која има историски позиции. И велам дека преку таа одлука на председателот одразена демократска волја. Таа одлука ја црпи својата сила. Во моментот кога со вашата игра, господине Хан, не донесовте нова дередже, ни ги блокиравте сите државни институции во законодавната и извршната власт. Единствена законска институција, избрана повторно, велам, единствено со толкава број на непосредни гласови, толку председателот на Република Македонија. Председател Иван, ваша должност, ваша обврска, преку дадена заклетва,
Кога стапите на должност и да ја чувате и да ја браните државата, што целосно ја имате нашата подршка. Тоа ви е обврска. И затоа ви велам, и затоа ви се обраќам. Тие знаеа со каков човек, според нивните програми, ќе се соочат. И затоа цело време е смислено, подалеку ве не паѓа омаловршување. Но запамтите во една света книга се вели, ниеден порок не е признат во свој крај. Затоа ви е председател Иванов. За сега мора да издржите и да останете стожер на државноста. Дека ние потомците, нашите револуционери, секој ден и се помасовно ќе настапуваме пред овие погубни политики за нас. Нема да дозволиме да видиме срамна и слаба алкаво македонскиот синџир на обстојот. Собери секој ден ќе се обгрупнуваат и со еден ден ќе создаде историја со која еден ден граѓаните на Македонија слободно ќе живеат. Ова генерација на Македонија стигна, успеа да ќе собери своите достоинство и својата чест. Граѓани на Република Македонија, между по кои се препознават пренасочувањето на пристап на Европа кон Македонија. Тоа ќе биде нова македонска генерација која ќе покаже како се брани сопствениот разум, кој повеќе нема никој да го подценува и нема да се осмели да злоупотребува во името на демократија. Господа, разбирање на историја и незиното ставање во функција на иднина е само тогаш кога ќе се разбери незината природа. А незината вистинска природа да се има чувство, да се учествува во создавање на историјата, да се препознае ниве како треба недвосмислено да се постапува и да се действа. Донесат вистински одлуки. А вистинска одлука во овој момент е заедничка, унитарна, своевременна демократска Македонија. Граѓанска Македонија, Македонија за сите, Македонија собствени на незино домаќи, потомците албанци, бошњаци, другите Македонија како дојстен фактор, стабилност и почитувана на Балкан. Македонија е субјект, а не објект. Да е жива и просперитивна Македонија. Македонија секој ден да сме се